Možemo da shvatimo i kako uštedna evropska fraza koja što treba da pokrije nekakav si proces do во наредните неколку години. А, но зелена агенда е и многу повеќе од тоа и е прашање кое што Македонија треба да си го одговара и без да е кандидат за член во Европска Унија, па дури Европската Унија и да не е во близината, дури да се наоѓаме на друг континент. Затоа што зелените прашања се стварно важни и се прашање на екзистенцијално прашање за секоја земја, за секој град, кој што, а оние кои што не сваќаат дека треба да го менуваат градот или земјата, да ги менуваат практиките, тие се осудени на уништување, за жал, и тоа не е некакво фаталистичко гледање на работите, него тоа навистина може да ги очекува многу градови и многу земји во некој среден рок од сега. Така што прашањата за зелените процеси, односно за прашањата за прочистување, за инфраструктура и така натаму се прашања кои што мораме да ги одговориме што побрзо, а при тоа тие се измешани дополнително со европските процедури во случајов, но и со непостоењето на вистинска зелена политичка опција кај нас, нешто што го има во како пракса во последните 30-50 години во напредните западни демократии, цели движења кои што се родиле од некогашните протестни движења, па потоа прераснале во партии кои што застапуваат зелена агенда и кои што се веројатно и виновни зашто Европската Унија денеска има зелена агенда која што може да им ја наметнува на кандидатите. Наместо да се угледаме кон нивните примери и кон нивниот раст, ние гледаме дека во Македонија прво има растечки евроскептицизам, а соодветно на тоа и зелената агенда се гледа како нешто наметнато од Европската Унија, а од трета страна и не постојат зелени партии, активисти и организации кои што би ја притискале владата, градот, општините и така натаму да работат на зелените прашања, на зелената агенда на Европската Унија, затоа што се бават со некои мали, ситни прашања, дневнополитички, кои што ја прават зелената опција да изгледа смешно во очите на обичниот човек, на просечниот македонски граѓанин. Од друга страна, ги прават луѓето да имаат аверзија кон зелените прашања. Знаете, кога ќе се зафатите со најминорното прашање од екологијата и таму ќе бидете многу строги, таму ќе наметнете услови да тоа дали е make or break, дали некој е про или за екологија, а прашањето е најдалечното и најнесоодветното. И после тоа немате мислење, да речеме, за најголемиот инфраструктурен проект од животната средина, кој што е пречистителната станица во Скопје, процес кој што е запрен од не знам какви причини, кои што се кара меѓу себе лични партиски односи и така натаму. И сега, наместо да се фокусираме и да бидеме многу загрижени за тоа колку касни пречистителната станица, колку е тоа голем, важен проект, ние се бавиме со, не сакам да карикирам, но со мали површинчиња во градот кои што сакаме да бидат паркови наместо згради, а при тоа забораваме дека била тешка индустрија до пред само 10 години. И така што кога се гледа кој ја застапува зелената агенда, имаме ние хендикеп и во однос на европскиот цизмот, но имаме хендикеп и од аспект на кој ја застапува зелената идеја кај нас. Да, ова со сметките за сметот ме подсети на една добра поента, која што веќе и Сонја ја кажа, за тоа дека сите сме спремни инстантно да ги платиме сметките за телефон, а при тоа бараме начини и одложуваме сметките за смет, за вода, за школа, за градинка, да ги одложиме колку можеме повеќе. Но и ме натре да помислам на тоа колку ние, уствари,
jeftino plaćame za cel toj proces na komunalen otpad da bide rešen od gradot. I na kraju se pak da bideme i nezadovoljni za to kako izgleda gradot vo smisla na хигиената. Јас би ве подсетил дека секој од нас, односно секој стан плаќа по околу 200 денари месечно за за ѓубре, за комунална хигиена. И замислете дека тоа е барем 15 пати вие да изнесете една голема кеса со со ѓубре од секаков вид, да го фрлите во контейнер, тој контейнер да биде испразнуван секој ден со посебни камиони за тоа наменети, кои што ги возат посебни луѓе и посебни вадачи, односно физички работници, тој камион да се однесе на претоварна станица, тоа ѓубре делно да се селектира, да се вакумира, па да се однесе на 20 км од Скопје во депонија и таму тоа да се да биде санирано со еден застарен метод, но сепак и сето тоа кошта само 200 денари за секој од нас, а практично ништо, тоа се две кафиња кои што идеме и ги пиеме во текот на денот, а сепак сме незадоволни за тоа како колку се чисти контейнерите или колку не знам колку редовно ја метат улицата луѓето кои што носат помаранџесто по градските улици. За да сфатиме дека уствари ова е многу поважно од телефонската сметка и треба многу поскапо да биде за да биде многу почисто и за да бидеме задоволни. И ја би сакал да ви укажам на тоа дека исто како и со сметката за смет, за ѓубра, така и со сметката за данок плаќање. Ако го прашате обичниот човек, кој нема да сака да плаќа данок, нема да сака да плаќа вода, он мисли дека водата треба да биде бесплатна, он мисли дека сметката за ѓубре треба да биде бесплатно. Така што, ако го прашувате обичниот човек, тоа не е начинот на кој што зелените прашања треба да се буткаат. Понекогаш мора тие ствари да дојдат татковски, односно мајчински, родителски, од државата, од моменталните администрации кои што ќе ги наметнат тие прашања. И ве подсетам пред две години или година и пол колку и да беше, имавме така наречена реформа со кесите во супермаркетите, која што најде на секакви напади од вамо таму, ама не треба 50 грамски, треба 25 грамски, ама ја ако купам ова, ќе добијам она, ја не можам да влезам во автобус, да носам платнени кеси и така натаму. И тоа траеше, да речеме, две недели галамата, бучавата околу кесите. И сега гледаме дека прво знаеме да рационализираме, знаеме да си однесаме платнени кеси во шопинг, и плюс тоа и знаеме и да платиме 15, 20, 30 денари за ако сме заборавили за ако не, сами себе си да се казниме, но евидентно е дека на улиците во Скопје или особено на крошните од дрвјата веќе нема кеси кои што висат затоа што кесите се веќе ретки. Не можеш да ги најдеш дури затурени низ домот, не знам што веќе нешто си ги искористил и си фрлил нешто во нив. Така што поентата ми е дека можеби не треба да насоките кон зелените реформи да доаѓаат од доле кон горе, можеби луѓето не треба да ги бараат зелените реформи затоа што обичниот човек ќе сака прво да си го наполни стомакот, а после тоа да мисли на утредента. Јас не дека имам премногу доверба во институциите, сите ние имаме генерално лошо мислење за тоа, за луѓето што работат на плата со нашите даноци. Но од она искуство кое што се го имал со Министерството за животна средина е тоа дека таму работат неколку мина, од оние што сум ги запознал, професионалци кои што се работат работата и тоа е едно огромно министерство во кое што има милион сектори и тоа се процеси кои што ние, затоа што ние гледаме на вестите, мислиме дека и не постојат. Таму се регулираат од суровини, води, отпад, соларна енергија, меѓународни проекти и така натаму. И тоа се процеси кои што се течат и нивните капацитети можеби не се задоволителни, но моето мислење е дека се многу подобри од колку на некое друго министерство капацитетите. И плюс, се веројатно тоа се луѓе кои што многу подобро ги разбираат зелените процеси отколку луѓето кои што се надвор од институциите, а кои што постојано се во медиумите и оставаат печаток дека се вистинските експерти за тоа прашање.
Така што на гледано на институционално ниво, мислам дека не сме лоши и дека има други делови од нашата администрација кои што би можеле да бидат подобри од ова. Сепак, како последица на енергетската криза, барем медиумскиот интерес беше навистина насочен во однос на објавување, информирање и пренесување на вести кои што беа поврзани со искористувањето на обновливите извори на енергија, како еден од капиталните инвестиции што ги вложи владата во ветерниците и фотоволтаиците. Да, но тие беа пропратени... Дали тоа е доволно, да речеме, со оглед на тоа, дека тоа е само еден аспект од целената агенда? Па, треба да се прави од секој аспект оно што може да се прави. И сега, јас мислам, дека се импресивни бројките во смисла на производство на електрична енергија од страна на обновли извори на енергија. Забораваме за тоа каква била состојбата, да речем, учеството на тие обновли извори пред 10 години или пред 20 во вкупното производство, од една страна. Но овие успеси кои што ми не мора да ги припишуваме на владата, него на технологијата, на новите времења кои што доаѓаат, па дури и на бизнесмените кои што сега конечно вложуваат во зелена енергија, сепак може да се види дека она што медиумите ги интересираше е тоа дали собственикот на новата електрана е од известна националност, дали е, не знам, роднински поврзан со некого и така натаму, без при тоа да имаат, иако и тоа не викам дека не е важно, особено во второго, националността не, но сепак во прилозите ги нема придобивките за целата земја, кои што ќе ги даде една соларна електрана или една еден ветерски парк, а тие ствари се многу поважни и тие ствари ќе донесат на цела држава многу ем повеќе пари од даноци, од производство и така натаму, него и ќе го запрат загадувањето кое што сега се создава од главно од грејењето и производството на јаглен. Така што че корите се во права насока, исто како што реков ова со кесите, исто и со воздухот и така натаму, бројките одат во правилна насока, но сепак ние се бавиме со прашината која што се создава околу големите проекти. Ние сме одбрале дека градот ќе го градиме слободно кој каде сака да си направи куќа, каде сака да си направи населба и така натаму, и после тоа очекуваме дека градот, односно општината, ќе ги даде сите услови кои што се потребни за живење. Мисли, тоа имаше еден добар напис сега во Призма, ако не се лажам, пред две недели за тоа како малечки населби се отвараат во Пинтија, на Керадишани и така натаму, кои што ќе направат куќи, односно известна квадратура на место за живење, и после тоа комуналиите што ќе ги платат не се доволни за една стотинка од патот што треба да се изгради до тоа место, а да не збориме за цевки за парно или вода или струја и така натаму, кој што вие како општина сте должни да му ги дадете на секој што платил комунали и изградил на место каде што не е дивоградба. Така што градот одлучил дека така ќе и општините ќе се кој каде сака ќе се гради, затоа што од една страна им одговараат парите кои што се плаќаат за комунали, но долгорочно вие не можете да ги обслужите тие потреби кои што стигаат. Затоа паметните градови не дозволуваат прво да се гради кој каде сака и се градат згради, а не индивидуални куќи, затоа што зградите се енергетски ефикасни, становите се поевтини во нив, и комуналните трошоци се многу помали, затоа што кога одите вие на работа на место кое што вие 1 километар од вашиот дом, вие или не користите транспорт, или користите јавен транспорт, или користите точак и така натаму. Ако живеете 20 километри од Скопје, тоа значи дека вие се гриете веројатно на дрва, дека ви паја напонот за струјата, дека немате асфалтен пат и носите прљавштина во градот секој ден, и на крај трошите саат време во транспорт во денот.
Затоа треба градот да се фокусира на градење и урбанизирање на овие веќе урбанизирани простори во Скопје, тоа се населбите главни како центара Карпош аеродром, автокоманда, Чаир и така натаму, а дури потоа да се шири на страна. И кога веќе тоа го прави, ова ме подсети на реформата со инверторите, ние поделивме 5000 инвертери во 2020 година. Луѓето викаа дека нема да има ефект и така натаму, затоа што има 50000 станови кои што се греат, односно куќи кои што се греат на дрво. Заменивме можеби 10% од нив, можеби некој злоупотребуваше, не викам дека не, таква не е, таков не е наравот македонски и скопски, но тоа е далеку подобро и сигурно оние 3000 кои што еве 2000 3000 кои што ги заменила печките со дрва со и инвертери, тие не загадуваат повеќе во градот и тоа мора да се осети. Тешко е можеби да се квантифицира на мерачот кој откажал печка на дрва па сега се подобрило, но може де факто да се знае дека е подобрено. Од друга страна, сега јас не знаев дека општина Кисела вода ги земала субвенциите што никогаш ги дававме за инвертери, сега има субвенции за огревно дрво, што е ја губи целата смисла на субвенција. Да, субвенцијата се дава за да се охрабри некој за да направи нешто ново и понапредно, иновативно, за да го стимулира. А ти да му дадеш на некого пари за да се врати на дрво и да го потикнуваш да гори повеќе дрва, е баш за тоа збориме дека е апсолутна несвесност, чист популизам, несвесно за зелените политики, не сваќајќи што им правиш на децата во твојата општина и нивното здравје со таквата мерка. И гледам дека луѓе му кажуваат браво на тој градоначалник што таква назадна политика води. На темата БРТ е поврзано и прашањето на центарот пешачка зона, причината да. Зашто нема пешачка зона е немањето БРТ. Но и би сакал да укажам на тоа дека исто како ова со климите и печките на дрва, дека не треба да се субвенционираат печките на дрва, туку наместо огревното дрво да поскапува и сите да се префрлуваат на инвертери или на парно грејење на нешто трето. Истото се случи со оваа градоначалничка и првата реформа и беше поевтинување на паркингот во центарот на градот. Тоа е политика која што е апсолутно антизелена и е антипрогресивна затоа што секој град во светот оди кон тоа да го поскапи паркингот, не само заради трошоците за паркинг кои што се зголемуваат, него заради тоа што треба да ги дестимулираш луѓето да користат коли, особено во центарот на градот. И ние сега имаме влошен јавен превоз, ем што не функционира, 8 месеци немаше приватни автобуси, имаше делови од Скопје кои што се одсечени. Да не збориме за тоа колку е штетно и колку е дискриминаторски, сегрегацијски во однос на богатото и сиромашното Скопје, но исто така им даде на луѓето и причина да си отидат да си купат некоја крнтија за 1000-2000 денари и да паркираат за 2000 евра и да паркираат за 2-30 денари во центарот на градот и да си речат па ова е попаметно, покомотно, поевтино отколку да користам јавен превоз. Една сулуда политика, многу штетна, која што дополнително ќе ги влоши зелените прашања во Скопје. Ние треба да бидеме свесни дека битката со автомобилите ја губиме секој ден, секоја година. 20.000 нови возила има во Скопје секоја година купени. Тоа се 20.000 пута 24 метри квадратни потребни за паркинг за секоја од тие возила. Значи зборам не само за паркинг местото, туку и пристапноста и така натаму. Тоа се, не знам како да кажам, 50 паркинг гаражи кои што се потребни само за новите возила оваа година. Па уште 50 паркинг гаражи за... Ние немаме капацитет да изградиме толку паркинг места, колку што има возила, нито пак улиците можеме да ги прошируваме за да имаме повише возила на нив. Ние, како и секој друг град, ама ние уште повеќе, мораме да идеме кон јавен превоз и кон точаци и кон пешачење и наместо тоа ние имаме
реформа на поевтинет паркинг, кој што ништо не прави, освен што ги влошува работите на зелена прашање. Нит го подобрува стандардот на луѓето, нит пак ги продобрува просторните прашања. Така што ја мислам дека е прашање, исто као со огревните дрва, гол популизам, при тоа несвесен дека дури ни на краток рок не им носи никакви поени, но тоа се луѓе кои што немаат никакво мислење за градските политики, ниту пак имала Данела Арсовска, немаше збор кажано пред да стане градоначалничка, односно пред да стане кандидат, што мисли за јавен превоз, што мисли за паркинг, што мисли за екологија, за пречистителна станица. Табула раса. Извинувам, кажа, не можела да се вози во јавен превоз бидејќи имала здравствени проблеми. Да. Да. Но само да кажам дека тоа е политичар човек кој што немал никакво мислење за паркингот, еднаш кога доаѓа и од рака в треса, ајде ќе ги намалиме цените за паркинг, без да гледа какви последици има. Исто така и овој градоначалник веројатно писал вода, обште не го занимаат прашањето со загадувањето, он веројатно мисли дека тоа се кучкари зелени кои што лаат нешто за загадувањето, а он го познава обичниот човек од Кисела вода и што него му треба, и бил разговарал со него и он му кажал дека му треба огревно дрво и он решил дека ќе го субвенционира. Што практично не е субвенционирање, тоа е частење. Тоа е частење да си продолжиш да живееш онака како што си живеел до сега. Како можеме да размислуваме и дали воопшто сме во некоја состава, во некоја блиска иднина, барем на највисоко политичко ниво да се постигне некој консензус околу зелените прашања како најприоритетни и зелените политики и да не се отстапува од нив. Дали постои можност за такво нешто? Морам да кажам дека сум песимист по патопшење. Ако бидеме среќни ние да за некои од прашањата за кои што политичарите мажи во дела со кравати мислат дека е поважно и може би за тоа да направат консензус, ова прашање со екологијата, со животната средина, воопшто не има ни на масата за да размислува за консензус помеѓу нив, така што би рекол не сме ни близко, единствено можеме да се надеваме дека ќе можеме во иднина да имаме неколку успешни проекти и реформи кои што ќе си дојдат без разлика кој е на власт. Мислам, не е без разлика, но администрацијата и министерствата ќе ги избуткаат. И тоа може да биде, не знам, или БРТ, или пречистителната станица, или некоја друга реформа како ова со кесите. Може би, конечно, ќе имаме некаква си организација, фирма која што ќе направи вистинска реформа во однос на рециклирањето, но не мислам дека тоа ќе дојде како некаков си консензус помеѓу црвените и плавите и они ќе се договорат дека вака веќе не оди. Жал ми е. Па ја мислам дека енергетиката ќе биде, може би и најважна, која ќе почнеме да произведуваме електрична енергија со која што ќе ги оставиме зад нас овие јагленски чудовишта кои што сме ги изградиле пред 70 години кои што биле корисни тогаш. Мислам дека тоа ќе биде вистински исчекор во однос на животната средина. А и мислам дека приоритет треба да биде образованието, иако нема да не донесе никаков бенефит на краток рок, но ако работиме со децата денес, на среден, на долг рок, ќе им ги отвориме очите и ќе сватат во каков свет живеат. И понекогаш и идните реформи ќе бидат полесно справедливи ако имаме еколошки свесни граѓани уште од мали нозе, така израснати. И може би тие луѓе нема да имаат проблем во иднина да се откажат од удобствата на колите за да се возат со јавен превоз, или од удобствата на кесите за да користат платнени торби, или од удобствата на не знам, на големите станови за да имаат мал компактен, убаво загреан и изолиран стан. Може би кога ќе израснеме такви индивидуалци и личности, ќе бидат полесно во иднина да се прават реформи зелени.